Речиси 300.000 евра владата планира да потроши на риба, морски плодови, цвекиња, тревници, дрвја и уредување на зелени површини. За пастрмка, крап, лигни и октопот планирани се 20.000 евра. Со оваа храна ќе се гоштеваат странските делегации кои ја посетуваат земјава. Тендерот го добила скопската фирма Фодулмак, која во последните 3 години за набавка на храна за државни институции добила тендери вредни нешто над 3.700.000 евра. Тревнатите површини пред неколку државни објекти за близу 280.000 евра со цвекиње и дрвја ќе ги облагородува фирмата 300 Груп од Скопје, која во последните 4 години добила државни тендери вредни 1.170.000 евра. Последните набавки за производи и услуги кои не изгледаат толку продуктивни доаѓаат во време на енергетска криза, кога владата објави дека се ослободува од непродуктивните трошоци. Од таму за ТВ24 велат дека ова се редовни годишни набавки за кои парите и не мора да се потрошат во целост. Се работи за редовна годишна набавка која се реализира сукцесивно. Ќе биде платено толку колку што ќе биде потрошено во зависност од бројот на посети на делегации во тековната година. Сукцесивен е и редовниот договор за хортикултурно уредување кој се однесува на одржување на зеленилото во сите институции, објекти, државни вили кои се под ингеренции на службата за општи и заеднички работи, како на пример собранието, владата, вилата, водно клубот на пратеници и други. Секоја втора фирма која учествува во тендерите во земјава вели дека има корупција, покажува извештајот на Центарот за граѓански комуникации кој се базира врз истражување од последните 6 месеци. Првиот човек на Центарот, Герман Филков, вели дека за ефикасна борба против корупцијата во јавните набавки, истражните органи и судството треба да го преземат својот дел од борбата. За танго се потребни 20. И за корупцијата се потребни најмалку 20. Иако сложените облици инволвираат, гледаме и од случаите, повеќе од 20. Не гледам ни во тој домен некој сериозен чекор за да речат фирмите ние повеќе не корумпираме. Декларација да подпишат сите фирми и да рече подпишувам, изјавувам дека мојата фирма веќе нема да корумпира. Значи, затоа борбата треба да ги уфати двете страни. Во земјава годишно преку тендери се трошат околу 1,2 милиарди евра. Во светски рамки се смета дека околу 30% од јавните набавки се предмет на корупција. Според тоа, со коруптивни сделки во приватни џебови во земјава секоја година завршуваат фантастични 360 милиони евра.